вкус кој не се заборава. За мене бато и даде, за дидо и баба, за мама и тато, муси, семки, овоше, си е здраво и сладко, бако е бако, бако е закон. Хранете се здраво, живејте долго. Со производите на Бако. Краток преглед на настаните кои го одбележаа овој ден. Избувна пожар на Петрино во близина на 110 киловолтната трафостаница. Допрва ќе се испитуваат причините за пожарот. Неовластено ракување со водоснабдителните вентили ги остава Лесковчани без доволно вода за пиење. Кој сака и ова лето може да оди во Поградец со брод. Со љубовта шегување нема. Представа за вечната борба помеѓу човечноста и парите. По четврти пат на Зајди сонце во Трапејца. Прво да погледнеме какво време ќе имаме во наредните денови, па се враќаме со најавените настани. Следува ТВМ Метео. Данкат ви донесува Метео на ТВМ. Денес во нашиот град преовладуваше сончево и многу топло време со максимална дневна температура од 36 степени Целзиусови. Воздушниот притисок 1013 хектопаскали, а УВ индексот достигна вредност 10. Продорот на топлиот воздух во вторник ќе ја зафати и Централна и Источна Европа, па во поголем дел од континентот времето ќе биде претежно сончево и многу топло. Услови за локални врнежи од дожд ќе има во областа на Алпите и Пиренеите, Скандинавскиот полуостров и во Источноевропската низина. Максималните дневни температури од 30 до 39 степени на југ од континентот до 13, односно до 20 степени на север и североисток од Европа. На Балканот утре времето ќе биде сончево и многу топло, но и ветровито. Максималните дневни температури на полуостровот ќе се движат од 33 до 40 степени во Подгорица. Во Македонија во вторник тропски ден ќе преовладува сончево и многу топло и ветровито време. Утринските температури од 15 до 26, а максималните дневни од 31 до 41 степен Целзиусов. УВ индексот ќе има вредност 9. И во Скопје утре тропски ден, времето ќе биде сончево и многу топло, ќе дува до умерен северозападен ветар. Утринската температура во главниот град 23 степени, а максималната ќе достигне до 38 степени Целзиусови. Во Охрид во вторник повторно сончев и многу топол ден со доумерен североисточен ветер. Утринската температура 20, а максималната дневна во Охрид ќе достигне до 34-тиот степен. УВ индексот повторно висок ќе има вредност 9. Сончевото и топло време и високите температури во Охрид продолжуваат во текот на целата недела. Можни се услови за краткотрајни локални врнежи од дожд во четврток и петок. Утринските температури од 18 до 20, а максималните дневни до 34-тиот степен Целзиусов. Гледавте Метео во соработка со Данкат, село Мислешево, Струга. Регионална телевизија ТВМ. Следете не преку вашите провайдери. Infel и Ultrasat 2000 во Охрид и Cable Call и Cable Net во Струга. А не има и на Max TV. Ново инвитро оплодување во Охрид. ПЗУ Захариевски во соработка со врвни експерти од Европа. Сите испитувања бесплатно инвитро на едно место. Остварете ги вашите посакувања. Ве очекуваме.
хотел Тино, сместен во идиличниот пейсаж на населбата Свети Стефан. Хармоничен спој на смирувачкиот амбиент на Борова шума и прекрасното синило на Охридското езеро. Опремен по највисоки стандарди, хотелот располага со спа центар, внатрешен и надворешен базен, базен за деца, детско игралиште, фитнес центар, сала за состаноци. Совршен избор за вашиот одмор и уживање за сите сетила. Ресторанот и летната тераса со капацитет од 250 гости погодни за организирање на секаков вид на прослави и забави. Возбудливи кулинарски доживувања. Приготвено со љубов и свежи состојки, доставено со љубезност. Хотел Тино, Свети Стефан. Ке дојдете како гостин, ке се чувствувате како дома. Добар ден. Прво издание на дневникот на ТВМ. Избувна пожар на Петрино над трафостаницата 110 кај местото викано Мечкина дупка. Од безбедносни причини во делови од градот и на селбата Рача беше исклучено електричното напојување. Допрва ќе се утврдуваат причините за настанување на пожарот. Попладнева околу 1 часот и 30 минути избувна пожар на планината Петрино над трафостаницата 110, кај местото викано Мечкина дупка. Поради близината на 110 киловолтната трафостаница, делови од Охрид краток период останаа без електрична енергија, а и во делови од населбата Рача немаше струја. По дојавата за пожарот, екипи на противпожарната единица до Охрид веднаш излегле на терен со две возила, а потоа пристигнале уште две, информира командирот на противпожарната единица Спасе Прентовски. Подоцна се приклучиле екипите од Националниот парк Галичица, од Црвен Крст, како и загрижени граѓани кои помогнале во гаснењето на огнената стихија. Прентовски вели дека засега пожарот е ставен под контрола. Причините за неговото настанување допрва ќе се утврдуваат. Неовластено ракување со водоснабдителните вентили и нерационално користење на водата ги остава Лесковчани и Белгоштани без доволен притисок, а неретко и без воопшто вода за пиење. Од МјП Проаква вела дека работат на решавање на овие повеќегодишни проблеми. Во централното градско подрачје пак проблем е наглото зголемување на потрошувачката на вода. Кој знае кое лето поред, дел од жителите на Лескоец се соочуваат со недостиг на вода за пиење и недоволен притисок на истата. Од меѓуопштинското јавно предпријатие Проаква велат дека најголем проблем имаат оние жители кои се уште се снабдуваат со вода од стариот водоводен систем. Најголемиот проблем во Лескоец, но и во Велгошти, според Владко Ивановски, раководител на дистрибуција на вода во МјП Проаква, е неовластеното ракување со водоснабдителните вентили. Тоа морат граѓаните да осватат дека водата треба рационално се користи. Проблеми има нешто Лескоец и Велгошти. Денеска екипите се и Лескоец и Велгошти. Овие проблеми се малу и од човечки фактор. Значи, ние регулираме водата во Велгошти. Наредниот ден гледаме дека вентилите се вртат. Кој како што сака, си ги врти вентилите. Денеска ќе стапиме во контакт и со Министерството на внатрешни работи да и ќе поставиме и ние чуварски екипи на сиве места кај што имаме мнение дека се вртат шиберите, па да ги лоцираме кои се тие луѓе и натака постапката како што треба да оди натака. Изминатиот период и граѓани од централното градско подрачје во неколку наврати на социјалните мрежи реагираа дека немаат вода за пиење во одредени периоди. Од Проаква со објаснување. Прекините се кратко трајни и се не се тие прекини, него е намалување на притисокот. Е сега тоа се должи на поради големата потрошувачка, негде од прилика од 17-18 часот па до 20. Рачуваме дека сите се враќаат од плажи, па затоа апелирам до граѓаните тоа време и да не наводнуваат, барем ако се наводнува, да се наводнува во покасните
покасните часови. Инаку, што се однесува до водоснабдувањето во Лескоец, во насока на решавање на недостигот кој се јавува во летниот период, Ивановски информира дека до крајот на оваа недела ќе започнат со изградба на новата водоводна линија долж улицата Рашанец, од влезот на Лескоец кај градскиот автопазар, па се до излезот кај фабриката ЕМО. Во првата фаза од проектот ќе се изработат 500 метри водоводна мрежа. Кој сака и ова лето може да оди во Поградец со брод. Водената линија функционира, а тури се организираат толку често колку што има интерес кај патниците. Цената на билетот останува иста како и минатата година. Водената линија Охрид-Поградец функционира и ова лето. Досега се реализирани три тури. Од Охридската капетанија вела дека ова линија не е редовна, туку дека е чартер и пред се зависи од интересот на патниците. Капетанот на Охридската капетанија Горан Устјановски објаснува дека од кога ги поедноставиле царинските процедури за спроведување на овие екскурзии, интересот се зголемил. Тој додава дека сите бродови ги исполнуваат условите за да се обраќаат по оваа релација. Од она како тие ја чувствуваат таа линија, односно колку им е нив потребна во нивниот пазар, колку луѓе им се јавуваат, што значи таа за нивната понуда во тури и така натака, така и ќе се развива таа линија. Може да биде значи еднаш неделно, може да биде и секој ден, да има побарувачка би била и два пати денот и три пати денот. Интерес за ова релација има вели капетанот. Минатото лето од 20 јуни до крајот на септември биле организирани 15 тури на релација Охрид-Поградец и 1200 патници се возеле по овој воден пат. Охриѓани и стружани не покажуваат некој особен интерес за посета на Поградец со брод, но затоа пак заинтересирани се странците. Тоа од странските туристи најзаинтересирани беа туристите од Холандија. И воопшто сите странски туристи кои што доаѓаат во Охрид, па и надвор од аранжмани ги посетуваа овие бродски тури. Капетанот објаснува дека економска оправданост за одржување на оваа линија има. Цената на билетот останува иста како и лани и изнесува 600 денари. Поради големиот интерес на граѓаните, проектот Отворени денови на Фондот за здравствено осигурување ќе продолжи да се реализира во текот на целиот летен период. Секој четврток во периодот од 10 до 15 часот вратите на сите 30 подрачни служби на фондот остануваат отворени за сите граѓани. Сите заинтересирани осигуреници во текот на летото секој четврток ќе имаат можност да се информираат за начините на остварување на правата од здравствено осигурување, новините за остварување на правото на породилно отсуство. Граѓаните од стручните лица на подрачните служби ќе можат да добијат прецизни информации за поедноставената процедура за пререгистрација на невработените лица, за ортопедските помагала, рефундирање на здравствените услуги и лекови, како и за тоа дали се наплаќаат лекарските потврди за воградинка или училиште. Целта на овој проект е да се зголеми информираноста на граѓаните за тоа што ќе можат активно да ги остваруваат своите права од здравственото осигурување, информираат од фондот. Сите осигуреници може да добијат дополнителни информации на веб страницата на фондот fzo.org.mk, директно во подрачните служби или да се јават на бесплатниот телефонски број 0800-33-222 секој работен ден од 8:30 до 20 часот. Од Управата за јавни приходи информираат дека при засилените контроли од страна на инспекциските служби кои редовно се спроведуваат во екот на летната сезона, викендов во Охрид биле регистрирани повеќе неправилности во работењето. Во 8 деловни објекти во Охрид откриени се неправилности во финансиското работење, односно неевидентирање на прометот во готово и неиздавање на фискални сметки, поради што истите заработиле парична глоба и мерка времена забрана за вршење на дејност од 15 дена. Исто така, при контролите на инспекциските служби на УЈП во два угостителски објекти во Охрид, откриен е алкохол со сомнително потекло, односно без бандероли, кој се служел на гостите, поради што биле повикани мобилните царински служби за понатамошно постапување и преземање мерки.
Вечната конфронтација на индивидуата ставена во рингот нас проти парите е темата која на еден несекојдневен начин ќе ја представи независниот интимен театар од Битола. Овој мал, но голем ансамбл разработува теми од човечкото секојдневие, борбата за пристоен живот, парите и нивната уништувачка моќ врз она што е човечко. Велат дека нивната представа со љубовта шегување нема, на еден интересен начин пренесува една друга порака. Љубовта како човечност, борбата за пристоен живот наспроти најлошите изрази на капиталистичкото општество, причините за емигрирањето на луѓето и напуштањето на својата земја. Ова се само дел од темите кои на еден несекојдневен начин ги обработува малиот, но голем ансамбл Интимен театар од Битола. За нивната вечерашна представа со љубовта шегување нема, велат дека е представа која пренесува една поинаква порака на еден нестандарден начин. Сметаат дека токму нивните експериментални театарски игри се еден од благодетите за една независна театарска група. Таквиот начин на работа дава слобода да се занимаваме со теми кои што ние сакаме да ги изговориме. Конкретно, безработицата во нашата држава, зошто луѓето емигрираат, дали денес сме доволно луѓе наспроти парите кои што се околу нас, дали луѓето кои што се со различна сексуална ориентација се исто толку важни и почитувани во нашето општество или не се, дали ако си работник во фабрика имаш доволни услови да живееш еден нормален пристоен живот или немаш. Значи се занимаваме со теми кои што се битни за општеството, за локалната заедница, генерално за животот на луѓето во нашата заедница, затоа што ние веруваме дека театарот има и социјална смисла. Актерката Катерина Аневска, која воедно има настапување и со Битолскиот народен театар, вели дека е вистинско задоволство да се работи во Интимен театар. Соработката со режисерката Софија Ристевска за мене представува благодет и представува исклучително голем предизвик, кој што секој актер би го посакал да го сретне. Затоа што се работи за представа, каде што се работи за физички театар, каде што преку физичко дејство ние ја пренесуваме главната идеја на представата, која поставува многу прашања, кои ги мачат сите, верувам, кои се овде и сега. Прашањето за капитализмот, дали тоа е поважен од љубовта и дали во денешно време тоа изаби и уништи се што е човечко и се што е хумано. Представата досега е играна во нивниот театарски простор во Битола и актерите велат дека сега за прв пат излегуваат под отворено небо да ја одиграат со љубовта шегување нема. Топло ја препорачувам да вечерашната представа. Сигурен сум дека никој нема да остане равнодушен. Нудиме една динамична игра во многу спектар и се надевам дека и просторот каде што ќе играме, јас не знам каде, прв пат ќе ја играме на подотворено небо, може би ќе добие некој различен призвук. Секоја наредна изведба на представата е нов предизвик за актерите, смета Стефанија Милевска, член на Интимен театар. Имавме можност да изиграме повеќе пати оваа представа. Колку повеќе ја играме, сфаќаме дека ние пренесуваме една друга порака, на друго ниво порака, затоа што на многу нестандарден начин се изведува. Тоа ќе можете да го забележите доколку дојдете, секако. Јас лично сметам дека овој тип на представа поставува нови стандарди и е нешто различно од досега изведуваното. Така да не сакам многу да откривам, сакам да дојдат повеќе гледачи да ја гледаат секако. Интимен театар е независна театарска група која неофицијално постои од 2010 година. Имаат свој простор во Битола, каде можат да примат 60 гледачи и работат на репертуарски принцип. Два пати во неделата имаат редовни представи. Со љубовта шегување нема е нивната последна подготвена представа, премиерно изведена на крајот од 2014 година. Вечерва истата ќе одиграат во рамките на фестивалот Охридско лето или новиот проект во рамките на нашиот реновиран фестивал, наречен како Младо театарско Охридско лето. Сцената е во дворот на Основното училиште Свети Климент Охридски, а почетокот е во 21 часот. Од фестивалот Охридско лето и од продукцијата Пасворд ги информираат граѓаните дека концертот на хрватското дуо Ту Челос,
кој требаше да се одржи во дополнителната програма на фестивалот на 8 август, поради приватни причини се откажува, односно ќе се презакаже во нов термин. Членовите на дуото ветуваат дека наскоро ќе биде сообщен датумот за големото музичко доживување. Од продукцијата Паспорт информираат дека купените билети од среда, 22 јули, ќе можат да се вратат на продажното место Југотон во ГТЦ, а на сите оние кои што купиле билети онлайн, парите ќе им бидат вратени на нивната сметка. 9 дена исполнети со култура, забава и рекреација. Започнува манифестацијата на Зајдисонце во Трапејца. Организаторите ветуваат убаво издание, исполнето со многу дружба и незаборавни моменти. По четврти пат на Зајдисонце во Трпејца, вечерва на летната сцена кај Бунарот започнува новото издание на Зајдисонце со отварањето на ликовната изложба на дела од академскиот уметник графичар Павел Целковски, чии родители потекнуваат од Трпејца. Ова манифестација која станува традиционална секоја година е се помасовна и посодржајна и се повеќе придонесува во развод на културниот туризам во градов, вели Милчо Јовановски, организатор на манифестацијата. И она што е најмногу што нас не радува е тоа дека туристите кои доаѓаат или се интересираат за Трпејца пред да почнат да доаѓаат и да закажат термин кај кого, како и за која цена да летуваат, прашуваат кога е културното лето. Значи, ние им кажуваме дека тоа е стандарден термин од 20 до 28 јули и токму тогаш се фокусираат да бидат во Трпејца, тоа е добар знак дека сме на вистински пат. Организатор на манифестацијата е Сдруженијето за Трпејца со љубов со поддршка на местната заедница и црковниот одбор. Манифестацијата и годинава е под покровителство на Општина Охрид. На годинешнава манифестација покрај веќе добро познатите настани кои беа застапени минатите години, има и неколку новини. Тоа е соработката со културниот мост Охрид Торонто и најновото представување на уметникот Майкл Клос од Канада, културниот мост помеѓу Прага и Трпејца и соработката со Вевчанското лето. Успеваме само ние знаеме и знаат луѓето членовите на нашето дружение, но тоа го започваме ентузијастички, така го правиме и ако реков дека од година во година се подобрува тој квалитет на понудата, што е добро и на задоволство наше. Јовановски кажува дека главен мотив за организирање на една ваква манифестација е интересот кај мештаните гостите во Трпејца за посета на еден ваков културен хепенинг. Тој ветува дека наредната година ќе има уште побогати културни содржини, но и рекреативни и забавни активности за сечи вкус. Во среда повторно ќе се прска против комарци. Од Центарот за јавно здравје ги информираат граѓаните кои одгледуваат пчели на подрачјето на Општина Струга, дека на ден 22 јули, среда, во координација со Министерството за здравство на Република Македонија, ќе се спроведе авионска адултна дезинсекција против комарци. Дезинсекцијата ќе се изврши во раните утрински часови, односно во периодот од 5 до 8 часот. Истата ќе се спроведе во атарите на селата Мислешево, Мороиште и Дрслајца, како и на потегот од Подмолје по магистралниот пат кон Кјафасан и Охридското езеро се до село Калишта. Се молат пчеларите и пчеларските задруги да ги превземат соодветните мерки за заштита на пчелите. Препаратот со кој ќе се изврши запрашувањето не е штетен за луѓето и животните, односно за водата и за почвата. Во случај на неповолни временски услови, дезинсекцијата ќе се одложи за следниот поволен ден. Ревија на шпански филмови во Охрид. Амбасадата на Шпанија во Република Македонија заедно со Министерството за култура, Кинотеката на Македонија и Центарот за култура Григор Прличев од денес 20 јули до недела 26 јули организираат ревија на шпански филмови. Ревијата содржи 7 филмови од поновата продукција на шпанската кинематографија со различни жанрови. Меѓу нив има и неколку филмови кои се добитници на повеќе национални, но и меѓународни награди. Денес проекцијата започнува во 19 часот, а сите останати денови проекциите се во 21 часот, а влезот е бесплатен. Да ги погледнеме и вестите од светот, еве што издвоивме за денес.
Тројца членови на председателството на Босна и Херцеговина во среда ќе го посетат Белград на покана на српскиот премиер Александар Вучич во знак на помирување, откако тој беше нападнат на 11 јули во Сребреница. За безбедноста на членовите на председателството на Босна и Херцеговина во Белград ќе бидат ангажирани 1000 полицајци во униформи и цивилна облека, пишува весникот Блиц. Според весникот, денеска во Белград се очекува да пристигнат и припадници од Бозанската Државна агенција за истрага и заштита СИПА, кои ќе имаат состанок со српските колеги. На состанокот треба да биде утврдена и патеката на движење на гостите. Банките во Грција денес ги отворија вратите за прв пат во последните три недели, додека грчката берза остана затворена, соопшти Гардијан. Пред банкоматите има долги редици затоа што грците можат да повлечат само по 60 евра на ден, односно 420 евра неделно. Тие можат да повлечат само депозити во сметките и не можат да земаат пари во странство од кредитни картички, туку истите можат да ги користат само за шопинг. Денес Грција треба да плати 3,5 милиарди евра на Европската Централна банка, вклучувајќи 700 милиони евра камата, што немаше да биде можно без склучен договор меѓу Атина и Еврозоната минатата недела. Минатата недела Европската Унија се согласи да додели краткорочен заем на Грција од 7 милиарди евра за да може да ги подмири обврските во наредните недели. Ако не беше постигнат овој договор, Атина ќе западнеше во банкрот и излегување од Еврозоната. На територијата на Италија во последните 24 часа избувнале над 160 шумски пожари, како последица на високите температури кои ја погодија земјата во последните недели. Италијанската цивилна заштита за денес прогласи црвен метеоаларм во 23 града, најавувајќи дека температурите ќе го надминат 35 степен. Меѓу градовите со црвен метеоаларм се и Милано, каде се измерени 37 степени, Рим и Неапол со 38 и Болонја, каде температурата достигна 40 степени. Според медицинските власти, бројот на лицата кои побарале медицинска помош во Италија во првите две недели од јули е за 10% поголем во однос на истиот период лани. Најмалку 10 луѓе загинале во експлозија во културен центар во турскиот град Суруч во близина на границата со Сирија. Турските власти за безбедност изјавија дека на 20 лица се повредени во експлозијата. Медиумите пак јавуваат дека најмалку 50 луѓе биле хоспитализирани. Културниот центар се наоѓа на околу 10 километри од пограничниот град Кобане и се уште не се знае причината за експлозијата. Соединетите држави и Куба со денешното официјално отварање на нивните амбасади во Вашингтон и во Хавана му ставија крај на прекинот на дипломатските односи кој траеше 54 години. По денешната церемонија на подигање на знамето на Куба на амбасадата во Вашингтон, иста церемонија ќе се одржи и во август во Хавана. Денешниот настан во Вашингтон е главно символичен, но има и значајна важност со оглед на тоа што за прв пат по кубанската револуција во 1959 година во Соединетите држави ќе стојува еден кубански министер за надворешни работи. Американското економско ембарго врз Куба ќе остане на сила, а него може да го повлече само Конгресот. Ова беше се што подготви информативната редакција на ТВМ за денес. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.